Ние ветуваме проекти за сите луѓе. Ќе набројам некои кои се дел од нашата програма. Реконструкција на постојната водоводна мрежа, изградба на резервоар за вода и нови бушотини, со што ќе се реши горливиот проблем со водоснабдување во градот, како и во населените места Сарачино и Фалише. Решавање на проблемот со ѓубрето во кој со години е преплавен нашиот град, преку проект за собирање и депонирање на отпад. Подобрување на квалитетот на амбиенталниот воздух на подрачјето на општина Тетово преку план за квалитет на воздухот. Решавање на проблемот со сообраќајниот хаос во градот, вклучувајќи го и проблемот со паркинг просторот. Како тим, нудиме одлична програма, во која е утврдена визијата во каков град сакаме да живееме и која ги опфаќа сите проблеми на гостиварчани, нудејќи соодветни решенија. Време е заеднички да ги надминеме стереотипите и предрасудите. Излезете и гласајте за заеднички да ја создадеме новата иднина. 30 години поминавме низ порази. Време е да почнеме заедно да победуваме. Лага е кога велат дека Македонците и Албанците се мразеле меѓу себе. Тоа е една голема вештачка лага. Македонците, Албанците, исто како и Турците и Србите и сите останати, одлично се разбираат помеѓу себе. Ова го зборат оние кои што ѕидале ѕидови само затоа што гледале низ тоа бизнис и лична корист. Време е да започнеме да градиме еден нов заеднички патриотизам, патриотизам на 21-виот век, модерен, обединувачки. Што е заеднички патриотизам? Заеднички патриотизам е да ја победиме нашата заедничка мака, да создадеме заедничка иднина, да се разбираме едни со други. Можам да кажам дека заеднички патриотизам е кога ќе бидеме без предрасуди, кога ќе го победиме криминалот, корупцијата, неправдите. Заеднички патриотизам е народот да има повеќе пари во џебот, а ние заедно да донесеме развој за регионот. Развој кој што ќе отвори нови работни места, добро платени работни места, децата дома да си ги задржиме, да не ги полниме фабриките во Западна Европа, Америка, Канада и Австралија. Мора да ја вадиме Македонија од ова политичко мучуриште во која што ќе ја наследиме. Нас ни требаат големи, крупни чекори. А јас овде пред мене гледам градоначалник и членови на Советот кои што сакаат да прават големи работи. Создади нова иднина. Промени, проекти, победи. Заокружи 7.